ми сега. Добар ден. Да ве прашам нешто? Дојдовте да гласате? Не сликајте. Зошто? Од каде сте? Не сликај. Од каде доаѓате? Каде живеете? Тука, Скопје, јас сум од Македонија? Скопје. Во која населба, во која општина? Мари, во центарот. Во центарот? Која улица? Јас појма немам, јас такси работам и не знам каде. Треба да ја однесе. Добро. Добро. Ало, сега дојдов. Добро, кажи што? Има? Што да ти пуштам? А? Ми пушта? Гласавте? Не. Зашто не гласавте? Не. Од каде сте? Од Пустец? Не. Од каде сте? Каде ќе идете? Кај сте? Од Скопје, од Скопје. А каде живеете? Тука кај центарот. Ајде, може да идеме натака со вас? Добре, на центарот. Ајде. Еде, сега ќе дојдеме со вас. Кај ќе идеме со нас? Па да видиме каде живеете. Живееме, јас знам. Каде? Со што дојдовте, со автобус или со комбиња навака од Пустец? Нема, со кола си дојдов јас со детето. Со кое дете? Ова ви е син? Он вика дека е возач. Тој си е возач. А со кого дојдовте од Пустец? Абе, со детето си дојдов, со внучето. А од каде дојдовте? Не, од овде си излегува. Од кај дојдовте? Од тука си дојдов. Од каде? Ја од тука. Кај живеете? Во зградите. Во зградите? А која улица, знаете? Не, мо таа зна улица, на душа да ми има. Како се вика улицата? Па, не ја знам. Видиме, ќе видиме на личната карта. Кажете ми каде живеете? Ами не знам јас кај живеам. Не знаете кај живеете? А кога дојдовте, сега, денеска? Не, мојта денеска, јас една недела тука сум. А од каде дојдовте пред една недела? Од кај си дојдов? Да. Од селото мое. Од кое село? Тука си го имам детето со се, нешто со се, тука ми се во центарот кај Каде? Онден, онден. На која улица? Не ја знам улицата, страмата да мама. Не знаете на што ви е личната карта? Не знаете на што ви е личната карта? Не. Ваму живеете? Ваму. Е, па ајде, нели навака ќе идете? Добро, ќе ни кажете ли кој ве донесе од селото? Никој не на донесе од селото, кој на донесе од селото? Е, па како дојдовте, пешки? Пешки ми. Мо ми е нешто ме слика, ево вие. Од Пустец ли дојдовте? Абе, не дојдом од Пустец, од тука. Добро, од каде? Од тука, ја од Скопје. Во Скопје сте родени? Во Скопје ми каде. На која улица живеете? Не знам. Е, не знае. Ми знае јас. А како знаевте каде да гласате, а не знаете кај живеете? Ама нема да доевајте кој што не можам. Кого барате сега, да ве земе некој? А? Сега некој треба да ве земе од тука? Ќе на земе ми, ќе на земе ми како, зашто не на земет? Кој ќе ве земе? Не знам кој ќе на земе, кој ќе кого. Кај е та Микта, кај е? Ми не го беше го најде. Внукот што ти беше преска. Кај е? Кај ти рече да го чекаш? Не знам. Не знам кај ми рече. Ајде да те носам кај него. Ајде, ела ба. Кај него? А кај ќе ја носите? Дома ќе ма зајси, кај него, кај ќе ма зајси. И како може да не знаете каде треба да одите, а тука живеете? Јас на стар човек сум. Од кај дојдовте сега? Кај дојдом, не? Од кај ве донесоа? Од никаде, тука си бев јас. Не бевте у Пустец? Не. Па нели викате дека тука живеете? Ајде, зашто се шетате навака натака? Ма ми, зашто се шетаме? Зашто не ја знам јаска. А шо не знаете? Не знам. Не знаете кај живеете? Ами не знам, јас не знам. Склеротична. А кај ви е внукот? Јас не го знам. Внукот ова си сејт. Каде? Па нели ве донесе внукот до тука? Што е работа? Зашто толку Добро, сакаме да знаеме ова каде ќе оди. Ама зашто вие, нели сте вие возач? Вие не се за мене, кај ќе одам јас. Јас ја имам фамилијата тува, ќе си одам тува. Добро, да не интересира дали сте жител на Центар. Жител, како си била на Центар, пред куќата имат кајсија. Ојте, видејте ја. Е, па ајде да идеме таму да ја видиме, не ја знаеме која кајсија е. Јас знам да ва знаеш како нема за си дете. Е, па ајде да идеме натака. На автобусот, ќе се оставам и оди. На кој автобус? Го знаете автобусот? Нели кај Петко идете? Кај внукот. Е, па има внук тука преска. Ова трет пат доаѓате сега за гласање? Не, така. Минати, пред две недели бевте исто овде? Не, море, јас не бев. Ти па јас бев. Не бев јас. Не? Ми ќе дојме, зашто да не дојме, Македонци сме. А од каде сте? Од Пустец? Абе, каков Пустец, Пустец. И па викате Македонци сме, дека ќе дојдеме. Како си велите сме Албанци, ние девет села сме Македонци, чисти, чисти, чисти и ништо немаме ич. Албанија нам ниту не има заушено за ништо. Тоа во Албанија живеете? А чекај, Едмон Темелков е градоначалник? Лајното името да не му се чуете. На кого? На Едмон Темелко? Не знам. А знаете овдека за кого гласате? Кои се кандидатите? Ако не знам, знам. Ви кажаа за кого да гласате? Не. Е, па како знаевте за кого да гласате? Ама не ме сликајте, зашто ме сликате вака со аними, зашто мислите? Прашувам, зашто? Ми зашто ме прашувате? Ај, влезе да те однесам. Па нели на автобус? Нели на автобус ќе оди? Кој? Вие не одите со автобус? Јас тоа си имам роднините, што ме судите? Ова е ви се роднини? Ова е Петко? Не. Не, а Петко кај е? А вие сте изнајмени да ги возите како такси возач или што? Да, да. Да, такси. Такси? А каде ви е? А кај ви е знакот дека сте такси возач? Јас имам приватна кола и си работам и приватно и државно. И приватно и државно и не пријавувате, така? И да. Без пријава дека има, дека сте такси возач. Е, па како? Па си работам, имам. Велите дека снимате, дека работите овакво две работи. Вие од кај сте? Немој да затвори вратата, нема. Имав регистрација. Пази! Пазите, ќе го удите колегата.